Секој ден по една или две нови улици покриени со нов слој асфалт или пак за прв пат во децениското постоење од земјени патеки стануваат проодни улици. Општина Виница тендерот за улици го распредели по приоритети во населените места. После истибања се асфалтираше и во село Јакимово. 300 метри е должината на една од уличките во селото и дополнителни два крака на кои се интервенираше по барање на жители од ова населено место. Јакимовци задоволни од решавањето на овој инфраструктурен зафат, но барањата не застануваат овде. Се зголемува бројот на куќи, се зголемуваат и потребите. Во село Пеклани после 70 години, земјените улици конечно се покриени со асфалт. Оние кои останаа овде, остарија чекајќи некоја власт да им го урбанизира малото. Начекаваме благодарение на градоначалникот, на друг не, на него. Тоа беше дол. Дол беше, тоа се не минеше, со магаре се два минеше тука. Тоа сега за некоја година го решиме и го направиме. Селото што треба се направи, што како да ти речам, да има некоја фабрика да може се направи за посли народ. Да не бега тоа тука. Многу малко стана избега за странство. А да има некоја некој па малко од малку беркети на фармата. Ако не е фармата, нема да има ни едно младо дете. Земја и песок и камен. Сега кони се разлетели, многу сме благодарни на општината и на градоначалникот и на сите. Има и деца, има и млади, има и стари, има и деца. И сме благодарни многу. Урбанизацијата на селото е процес кој ќе трае и понатаму, а распределбата на општинските пари е според реално согледаните приоритети на селото, но и реалната бројка на жители кои остануваат овде. Како и да, секоја инвестиција во селото е добра дојдена и со тој континуитет мора да се продолжи заради создавање поквалитетни услови за живот, кои сами по себе продуцираат и поквалитетни навики и поразвиена екосвест кон се вкупното опкружување.